Струмица издржа кога беше најтешко. Победуваше под режимот на Груевски. Бевте со нас кога ви се закануваа, заплашуваа, бркаа од работа, ви кратеа субвенции, социјална помош. Но не се плашевте, бевте храбри и секогаш на вистинската страна. Сега имате уште поголем мотив. Груевски и фамилијата не се повеќе власт во Македонија. Цел свет виде и слушна дека се криминалци кои цели 11 години се богатеа на грбот на граѓаните. Ја руинираа државата, го осиромашија народот, сеа поделби и омрази. Но успеавме заедно, предводени од нашиот Зоран Заев, да отвориме нова страница за Македонија и за нас. Затоа, на 15 октомври, да им го кажеме и последното збогум и да го испратиме таму каде што им е местото. И никогаш повеќе злото ВМРО-ДПМНЕ да не ѝ се повтори на Македонија. Почитувани граѓани, ве повикувам утре вечер во 20 часот во Центарот за култура Антон Панов на нашата конвенција на која ќе ги промовираме кандидатот за градоначалник и кандидатите за членови во Советот на Општина Струмица од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Дојдете да ја слушнете нашата програма, нашите проекти и нашата визија за иднината на Струмица. Со нив ќе има живот. Живот во Струмица за сите.